Пијаното е клучен инструмент во западната класична музика. Поради клавијатурата на пијаното се нуди лесен пристап до мелодиите и хармониите, па често пијаното се користи како алатка за композиција. Габијана Стоименов е млада и талентирана девојка која веќе 12 години се занимува со музичкиот инструмент пијано, каде го совршува својот талент во Државното музичко училиште Сергеј Михалово Штип. Незините амбиции и страст токму ги пронаоѓа во тивкиот мелодичен звук. Со големи желби и надеж, својот музички талент да го продолжи надвор од границите на Македонија, гледајќи се себе си во иднина, со свој самостоен концерт како голема пијанистка. Зад себе, со голем број на учества на фестивали и манифестации, со 35 награди и голем број на признанија, Стоименов е горда за својот досегашен успех. Имам учествувано на многу концерти, надпревари во Италија, Шпанија, Словенија, Бугарија, Србија, а сега откако е онлайн сите надпревари, откако е пандемијата, сите надпревари се одржуваат онлайн. И имам учествувано во Србија, во Канада, а моментално сум во исчекување на резултати од Атланта, Джорджија. Имам освоено околу 35 награди. Повеќето се први. Исто така бев повикана да одржам концерт во Словенија како добитник на лауреат од сите категории. Овоа е тешка професија која бара многу труд, работа, посветеност, жртвување. Без разлика колку и да е тежок патот до успехот, никогаш да не се откажувате. Секој труд на крај се исплаќа, вели Стоименов.